Драги мои, добро вечер, добре дојдовте. Јади бурек, одиме и со стрим во живо. Се наоѓам во моето студио, добро е топло и се надевам дека и вие сте на топло. Ова е последниот бран. Баба Марта беше заспана, ја фати склероза и во април имаме последниот удар од север. Овој студен бран, кој нема ништо страшно да биде. Температурите во градов стигнаа близу нула, но не и минусни, така што не ни очекувам некоја значителна штета да биде. Единствено, моето сочувство е до сиромашните, на кои студените денови им се скапи денови, денови кога трошат повеќе струја, денови кога трошат повеќе храна. Затоа пусто, златно наше македонско лето и чергарска есен е она што вреди да се живее на овие простори, затоа што тогаш е богато и со убава, ефтина храна, животот е порелаксиран, малку повеќе надвор, малку помалку гледање во ова. Иако ова не е страшно, ова е дел од начинот на живот. Во почеток на 20-тиот век беше телефонот. Сите беа на телефон. После тоа дојде радиото. Сите слушаа радио. Во меѓувреме, бидејќи нормално немаше интернет, или деца ако што прашаат, немавте интернет? Немавме. А колку време немавте интернет? Иде објасни. Читавме весници. Се сеќавате ли колку тоневме у весници? Зборам за постара генерација, младиве појма немаат што е тоа вестник или што е книга. Значи, тоа беше читање од почеток до крај, па решавање крстовсловки, па што ти ја знам, па препрочитување, па комшија, еве Нова Македонија, дај вечер. А Нова Македонија во тоа време беше прекрасна, она како ќе отвориш, бидејќи беше најголем формат. И обично средната страна по некоја гола теткица, па некои интересни работи, па ќе отвориш на средина, па ќе стаеш патлиџан, лепче, саламче, ем јадеш, ем читаш. Абе, супер беше. Ем олово конзумираш. Па шо ни фали? Како викаат? Бе, јадевме олово од тоа весниците, шо ни фали? Ева затоа сме вакви денеска. Усравме све што можеме. И држава, и историја, и живот, и особено животов на децава наши. Океј, кога ќе ми се десеше исфрлање од рамнотежа, многу побрзо се враќаш назад. Впрочем, знаеш како, кога бевме млади, не можам да зборам за моите колеги, они се родени стари и искусни. Ние бевме млади и невини. Они се, што да ти кажам, како вика Стивен Кинезот, вика, абе, син му на комшијата, вика, има 25 години стаж. Како би бил 25 години стаж? Па има 5 години. Па работи преку времено. Failure management. Ме мрзи да го покажам затоа што треба да го преведувам, а дојде ли за превод, тури му пепел. Денеска треба да си правам емисии на есперанто. Денешното есперанто е англискиот јазик. Англиски јазик треба сите да го знаете, затоа што тоа е светскиот јазик. Така што некогаш во современата цивилизација, наша западна, бил римскиот. Рим владел, римската култура била најраширена и сите знаеле и говореле латински покри своите јазици. Така денеска не треба да имате антагонизам спрема англискиот јазик, бидејќи англичаните си го изгубија. Тоа не е англиски или англиско-американски. Тоа е еден есперанто, белосветски. Ој супер, мислам сега кинескиот секогаш е најповолна работа да го знаете. Тие два јазика ги имате ли, англиски и кинески, вие можете светот да го владеете. Не ви треба ни друга, како да ви кажам, не ви треба ни стручна професија. Имено, не знам дали знаете, но ако сте европјанин или човек од Европа или од Запад, од Америка, кој знае кинески, нема мултинационална јака компанија која нема да ве прими.
За нив, замислете, кај нив е престиж да имаат белец, европеец, кој знае кинески јазик, нормално и англиски, да е дел од нивната фирма. И кога се иде преговара, не идат само јавачиве на саби, кунг-фу, бруслија, туку обавезно носат некои белец и тоа ниф им импонира, ниф им значи им. Иако, пази, морам само да разграничам една работа од искуствата дека, например, стварно треба малце да отскокнувате за да успеете во кинеското општество кое е прилично расистичко. Ако сте зракопрц или со обоена кожа, може многу лошо да си поминете. Не како во Америка, Луизијана, 50 години, ама немаат Ку Клукс Клан, ама не се многу нешто прекрасни. Но ако, велам, го знаете и јазикот, англискиот јазик и сте дел од малку од IT култура, можете многу добро да си поминете. Например, знам дека во Кина веќе со децени, уште од смртта на Колишевски, дел од неговата фамилија живее во Кина како респектирана нација и они се таму примени, добро си живеат и нема ништо. Другиот дел е во Словенија, знаеш, од како завршија работа одека со НЛБ и така. Со Љубљанска банка. Денеска бев на прес во амфитеатарот на клиничката болница Систина, која одржа еден настан по повод 15 години од Ачи Бадем Систина. 15 години е од како Орце ја направи она и ја спои со Ачи Бадем. Инаку Систина, Мала Богородица е направена, функционираше 2001 година. Сведок сум цело време, така некој, ајде да речем, другарски односи, врски што сум ги имал со него. Беше првата Систина беше Олимпико, трговскиот центар, каши студентскиот дом Гоце Делчев. И таму на горниот спрат беше исклучиво за гинеколошка акушерска болница, каде што пред се беше фокусирано на бремени, донесување на свет деца, но луѓето кои работеа и Орце, нормално како бизнисмен кој го финансираше и го развиваше светот, тоа многу брзо сватија дека сегментирано во здравство не е она што треба. И големата зграда на Орка Спорт, која беше 5 ката фабрика. Ја имам идено таму, можам да ви кажам, тоа стварно во Македонија нешто слично, може би Тетекс ако имал такво нешто, значи цел огромен простор спрат, каде што шивачи се шијат, друг спрат каде што ласери сечеа делови, онака цели пити од текстил, огромни, па ги сечеа на парчиња кои после идеа да се шијат и така натаму и така натаму. И кога ја елиминира, уствари Орка сама се елиминираше затоа што повеќе не можеше да конкурира на цените на далечниот исток, Кина и така натаму. И беше природно и нормално дека кога еден веќе бизнис не можеш да го одржиш, се шифташ кон друг. Здравството кај нас како што пропаѓаше, беше појасно дека луѓето ќе бараат врвна услуга. Знам дека на почетокот му беше понудено и на Жан Митрев да биде дел од тимот. Жан Митрев си одигра како што си одигра. Дојде Сали Стаџер, се направи првата болница и тоа по врвни стандарди. Уште пред да дојде Систина. Кога ја постави болницата, зошто дојде Ачи Бадем? Ачи Бадем е турска компанија која има свој болници низ светот со врвен стандард, умрежена,
Додека Орце ја постави болницата со помош на американски советници, кои за пример не го однесоа во Америка како да ја постави, да ја формира, да ја структурира и да ја постави. Пазете, ја малце импровизирам и му се извинувам на Орце ако негде как грешам. Ова е низ разговори уз кафе со него, како сум ги разбрал да работи, го однесо у Дубај, у најголемата американска болница таму, која е појма немам, и од таму ги собираше искуствата како на најдобар, најефикасен начин да се постави една болница структурно, менаџерски, во смисла естетски, што ти ја знам, сите оние работи кои ја не можам да ги претпоставам како се поставуваат. И кога ги постави тоа беа огромни пари само во проектот, а камоли во изведувањето. И кога ги постави, Ачибадем Систина природно му приде да ја откупи, он тогаш не се согласи, не се согласи 50-50%, затоа што и он знаеше дека не му треба еден бизнис кој ќе го одржува и кој сака да го развива, бидејќи таков е пешенат, сака да го развива бизнисот, као што сега го тера во угостителство. Ги има двата најдобри ресторана Сушико за далекоисточна кујна и го направи Салваторе, кој е број 1, едини ресторан кај нас кој е најблиску до Мишелин стар. Нема, ама зборам најврвен квалитет. Не сум бил се уште тамо, не сум ја за таму, валет паркинг има. Вика, па иди, вика, волет паркинг. Што бе волет паркинг? Јас со мојот Цитроен, викам, ќе ти заглават сите тројца тие што треба. Демек, доаѓаш и оставаш колата како у филм, нели? Тоа само на филм го гледаме, кај нас го нема, па и на Балканите. И оставаш колата и они ти ја паркираат, нели? И после кога си одиш, ти ја донесуваат колата да не се мрсвариш. Стvarno светски све еднamo. Викам, у Цитроенот мој кој ќе влезат 3 дена има пожарникари да ги вадат. Не ме брукај. А со такси не седнувам, пошто треба 6 дена после се бањам. Немаме ние ни некои пристојни такси, пошто таксистиве се борат за живота, не за врвна услуга. Може би еден ден ќе дојдеме до некој Убер или до некој што ќе донесе едно 30-50 Тесли и автономно ќе се возиме без таксисти во нив. Ќе биде. Сакам да кажам дека им стана јасно на тие луѓе и денеска пресот кога го 10 лекари, 10 оделенија начело со главниот директор Панчевски, токму овие работи ги збореа, кои биле, значи, Орце сам не го прави ова, има неколку лекари кои со него од самиот почеток за мултидисциплинарен пристап и дека клиника е единствено општо рештение, бидејќи не доаѓа само бремени жени, доаѓа деца, доаѓа жени со комплицирани, доаѓа жени кои бара инвитро, нели, да можат да родат, па растат децата, па после компликации, педиатрија и така натаму, и сето тоа се развиваше и кардиологија и се, да ја го очекувам побарав 5-годишниот план што ќе им биде, спортската медицина, хипербарна комора, тоа ми е можеби една од најбитните работи, но да ви кажам една работа, не можам да разберам, немој погрешно да ме сватите. Не е ова некаков пиар, нити сум се спремал, нити ништо, еве само да го, ама ќе го прикажам. Еве го денеска пресот, 15 години, значи ова е од 2000, да, ќе почекаме малце. Миксетата е на 286-ката, додека префрли, треба време процесорот да не прегре. Одржа некаков збор, ние како представници од прес. Да, морам да кажам, бев импресиониран. Ова е крем дела крем на македонското здравство, не дека другите, ама овие се стварно и како луѓе и како професионалци врв, така што ме бендиса она што го најавија и она што треба да се каже, еве го и официјалното што вели 15 години Ачибадем Систина ги менуваме стандардите за медицинска грижа,
првата и најголема приватна клиничка болница во земјава, Ачибадем Систина, одбележува 15 годишен јубилеј, отварање на болницата 7 април 2010. Го означи почетокот на нов интегриран пристап кон медицинска грижа. 15 години од отварањето, денес Ачибадем Систина представува синоним за доверба, сигурност и квалитет болница што диктира трендови во модерна медицина во земја во повеќе области. 205.000 хируршки интервенции за овие 15 години, 1.950.000 прегледи во Систина, 1 милион пациенти има од земјата и од регионот. Интересно е што кажа, ја не знам дали го има во соопштението, дека има пациенти од цел свет, а она што ги дојмило, нели, што имале пациент од Куба. Од Куба дошол некој на третман овдека, дали однос, цена, професионалност и што ти ја знам, бидејќи нели Куба важи за еден од најдобрите здравствени системи, државни да речем, но ете и тоа беше интересно. Фокусот на успешната приказна Систина се луѓето, високо квалификувани лекари, медицински, број 1200 вработени. Луѓе, ова е импресивна бројка. 1200 вработени е клиничката болница. 1200. 226 специјалисти, 463 медицински сестри и другото е средно медицински кадар, помошни сервиси и така натаму и така натаму. По повод големиот јубилеј, клиничката болница Ачибадем Систина на своите пациенти ќе им возможи промотивен попуст од 15% намалување на здравствените услуги. Попустот ќе биде валиден од 7 април во наредните 15 дена. Па еве ви. Инаку Ачибадем Систина прерасна во референтен центар за третман на сите болести и добро, ова ја ќе го објавам, не морам да го читам целото. Она што ме дојме е на мене клучната работа, дека на својот јубилеј од 5 години постоење за тоа детската кардиохирургија, 600 деца се третирани со срцеви аномалии. Прва, Ачибадем Систина отвори детска кардиохирургија, и 23 или 26 илјади деца се родени во клиничката болница. Благодарам, режија. 26.000 деца или 23.000, не ме фаќате за збор, импозантна бројка, затоа што во време кога Македонија е во бела смрт, се сеќавам дека Орце која ми кажа ќе вложа многу во оној оддел кај што има инкубатори за предвремено родени деца, затоа што трендот за многу кратко време, откако ја отвори он Мала Богородица, свати дека многу критични бременности имаше. Жените имаат проблем да забременат, кога ќе забременат имаат проблем да донесат, не е како порано, жените се помалку отпорни или постари носат, не навлегувам во тоа, така да тие сегменти што они ги прават, не дека и државната не ги прави, туку, знаеш, кога ќе направи приватно, приватното прв влече, а потоа ги повлекува, бидејќи на државното ретко кога тера, што е, исечена ми е главата, сакаш поширок кадар? Тоа ли е проблемот? Ајде, мести кадар. Би бил скинат скалпот, као лепо, фризурата, ворем бити. Камо да видам сега? Суха лепота, човече. Само ова Чак Норис може и ти. Thank you very much. Сакам да кажам дека имаше, го заборив тој податок, заборив и денеска да прашам. Се сеќам, објавив еднаш вест дека во не знам која недела, и тоа беше рекорд, значи предвремено родено дете, кое кај нас во земјава никој не можел да го успеа и го пушти. Само каде ми е таа вест да најдам. И тоа девојче, мислам дека беше девојче, мислам дека беа македонци од турска националност, го спасија, излезе од болница,
заздраве, порасна детето, онака трогателно е, знаеш. Вреди да се бориш за секое дете, поготово земја која е убела смрт, каде што мајките не раѓаат повеќе од 1-2 деца, каде што попрво ќе чува куче одошто дете, затоа што дете многу одзема од шминката, од задоволствата на животот и така натаму. Не е како нашите баби, кои раѓаа 6-7 деца, некои ќе преживеат, некои не. Не се. Јас само се надевам дека ќе отвори еден ден некоја алтернатива на Сју Рајдер, геријатриски одел, кај што ќе можам на рад да се повлечам и од Јади Бурек, и од моите, нели, сите оние маки на долговечната старост, да ги поминам у стручно обкружување, кај што ќе ги малтретирам професионалците, а не моите дома децата. Се шегувам. Мене најмногу што ме интересира, и тоа е тоа, еве, сега, например, морам да признам дека прво државното здравство го имаше тоа направено, некаде крајот на 90-тите години, а сега ќе го направи клиничката болница Ачибадем Систина. Имено се работи за хипербарна комора. Што е хипербарна комора? Искрено да ви кажам, луѓе мои, толку сум остручен, толку сум информиран за себе ова. Знаете дека еден период пред околу година и пол имав тешка повреда, само ампутирање си направив на ногата од белјаот, што сум глуп и леп. Како дел од реконвалесценцијата ми беше препорачено да идам во хипербарна комора. Затоа што сум диабетичар, затоа што сум стар, затоа што сум глуп, затоа што сум дебел и така натаму. Не долази у обзир. Арно, ама на клиниката за пластика, на клиничкиот центар наш, има една стварно стара, за околу 5-6 души можат да влезат, хипербарна комора која уште функционира и каде што има интерес, ама релативно. Морам да признам дека можеш и приватно да идеш таму и се иде за многу сегменти. Имено, да ви кажам, ја со какви луѓе се сретнам. Што е хипербарна комора? Ајде да видиме првин што е хипербарна комора. Хипербарна комора е во суштина подморница на суво, која се спушта на некои си 20 на метри под површина. Не се спушта физички, туку притисокот во хипербарната комора расте и прави како да си потопен околу 20 метри под вода. Не осеќаш, бидејќи притисокот е еднаков и од надвор и од натре, не осеќаш нешто, освен како кога со автомобил се качуваш преку планина, може малце ушите да ти се затнат, па ќе ти се отнат, или кога леташ со авион. Толку нема нелагодност. Напротив, ова е, верувајте, мислите дека е ова некоја религиозна секта, ако го читате, за ова и ви раскажу. Но ова е јавно здравство и ова е феноменална работа и едва и чекам Систина да почне со ова, затоа што предпоставувам, бидејќи можам да идам и на клиника, но имам малце проблем со синусите, и ако имаш проблем со синуси, знае болка да ти создаде, не е страшно, ќе излезеш и така натаму. Но мислам дека и живо, и здраво, и болно, и сакато треба да иде на ова. Зошто? Што видов? Hyperbaric chamber. Што е хипербарна комора? Еве една 2-минутна анимација, која ќе ви ја пуштам со
со титли, може би да ве информирам, а секако ја после ќе се изнајадам бурек, бидејќи многу го проучувам ова и велам, спасе за милион работи. Што е ова, човече? Чек. Океј. Дај го компјутерот мој да видам. Hyperbaric oxygen, HBO therapy. Нешто не е во ред. Не знам што е со титливе. Зошто ги изреди сите? Не, ги дава сите одеднаш. Имено, окей, ја ќе зборам, без тон нека иде. Хипербарна комора за една персона. Ова е, да речеме. Ваква има Џоковиќ. Ја користат спортисти кога ќе се повредат, бидејќи лекувањето на повреда може да трае и со месеци. Например, ја и мојот колега, он со коленото, јас со стопалото, знаеме, он и со години се мачи. Но, да влезе во ваква комора, ако заздравувањето нормално е година дена, во ова е, да речам, месец дена. Зошто? Значи, ти влегуваш, ти пуштаат притисок, како да те спуштаат 20 метри под море, под вода. И дишеш чист 100% кислород. Значи, не мешавина, туку чист кислород. Ја 100 пати ги подпрашував лекарите и така натаму. И сега, што се случува? Што се случува кога дишеш чист кислород под притисок? Ни азот нема мешавина. Сега, кога ќе влезеш таму, значи едно 10 минути постепено те спушта, па остануваш, да речеме, околу 1 час, па те враќа после 10 минути постепено, бидејќи знаете дека нагло не можеш да излезеш од под вода од 20 метри. Ке си направиш проблем. За тој час, додека дишеш под притисок, чист кислород, кислородот навлегува во, не само во клетките, туку навлегува во митохондриите, создава рапидно, насилно создавање на микрокапилари дури и во мозокот. Што значи? Рековалесценција за мозочен удар, за рани што тешко зараснуваат, кај диабетичари. Ја имав прилика, кога идев на третманите, првите 10 третмани, идеше со мене жена која имаше канцер во мозокот, каде што ништо од друго од терапиите не помогнало, туку со ова организмот кој нагло му се и многу брзо му се подобрува имунитетот и создава нови крвни садови. Целиот организам заситен од кислород едноставно не дозволува во она анаеробни делови да се создадат канцерогени клетки и се бори против нив. Повреда, скршеница, болка, знае да исчезне уште при првиот, а после 10 третмани, што да ви кажам, она што се создава, зошто сите у Холивуд идат на ова, создава колаген, бидејќи подмладува. Ја имав прилика разноразни цисли да ги гледам таму, кои доаѓа, глумеа као, мене ме боли, а уствари доаѓа затоа што се подмладуваат. Но, буквално, значи, се што е јак инфлуенсер, актерка, чиј физички изглед е битен, ова го користат. Но, она што е најважно, у хипербарната комора, лекови да не зборам, ова е замена за хемија барем за 20-30 лека. Инаку, 1 час престој
во хипербарна комора може да потроши 600 до 800 калории. Значи, како да си бил на сериозен workout, толку организмот, метаболизмот се возбудува. Но, ајде да не збориме за ова, да сепак да збориме за посериозните работи, за хипербарните комори. Тоа е, да ја видиме, хипербарна комора, ова е за една личност. Ваква, значи, ја ви кажав дека ваква хипербарна комора, но сега за 8 личност, за happy barrack for 8 happy. Ја имав и Не, окей е насловот, него ги дава поединечните. Еве како изгледа. Еве, например, ваква е многу слична во кај нас. Значи, НАСА, космонаути, нуркачи и така натаму. Во Белград имаат 6 или 8 со по капацитет по 12 души. Нема спортска репрезентација да иде на некој првенство или да иде на надпревар, претходно да не идат на третмани. А после кога ќе се вратат за рековалесценција, за побрзо заздравување, може да го користат ова. Така што не е допинг, едноставно дишеш кислород, нема хемија. Еве да речеме, овдека е хипербарна комора, наместо маски имаат овие кацеги, значи на маски ни дава, каде што директно дишевме низ уста и низ нос чист кислород, јаглерод диоксидот го вшмукуваше. И нормално посебни услови, кај нас диабетичарите ни советуваат да имаме некој шекерче при нас, ако ни падне нагло шекерот, знае. Еве ги хипербарните комори. Ова е како подморница која ќе влезе. И сега ќе кажете, ау, страф ми е мене. Луѓе, мојот најголем срам е кога дзирнав низ прозорчето и ги видов болни, сакати, секакви, така натаму, претежно стари луѓе кои многу тешко заздравува, кога ги видов во хипербарната комора, реков, не сум јас спремен за ова, не знам она. Значи, буквално и непокретни ги ставаат во хипербарна комора. Се дига, не знам колку атмосфери или колку, важно некој си 15 до 20 метри. Но што ме премисли мене да се охрабрам, бидејќи јас сум плачко, јас сум ненормален, страшливец и срам ми е што е така. Барем така беше додека лани не седнав да ги правам забите, каде што реков, ако треба нема да станам од столица, па едно 4-5 сати со едно 10 анестезии истрпев, векам до крај, ова више живото во страв нема да го поминувам. Луѓе, дзирнувам низ во хипербарна комора, да речеме, најприближно е нашата, ваква, има по 3 седишта од двете страни, овака е најслично, и ја низ прозорчето гледам една жена, тргни го кадар, моце. За жал, ја не сум професионалец, јас сум тежок импровизатор и ако го импровизираш, стварно не треба да имаш емоции, за да можеш да бидеш комуникативен со јавноста. Што уопште не се гордеам со тоа. Луѓе кои ќе ми кажат, добро е, биди поет, тако, убаво е, емоции, ова. Не. Најдолговечните и најздрави луѓе се оние што емоциите им се уџе. Мува што не ги лази. Емотивци, све е тоа отидено. Нема везе. Значи, гледам низ прозорчето, жена влегува со аутистично дете, 9-10 годишно. Детето внатре во ова уште 7 пациенти.
Многу непријатна ситуација, право да ви кажам, дури за гледање. Го зема детето во скут го зема, детето плаче, вика, аутистично, може би се плаши, не знаеш, аутистични деца не можеш да ги чета. И она спремна, мајка е тоа, бе, тоа е каков суперхерој, бе, какви, тоа, татковци, тоа е. Со должна почитна храна. Го држи детето, знае што прави, го држи детето плаче, тоа е страшно да се гледа аутистично дете кога добива напад и така натаму. Тоа не може да се контролира. Знаеш, аутистично детето и мозокот таму е и организмот е затроен, дали од вакцини, дали од нездрава храна, дали од зрачење, дали од загадување. Тоа можеме само да нагодуваме што и што. Го држи, плаче и они идат, значи, почнува она слуша шиштење, унутра 7 души, мажи, жени, стари, секакви карактери, никој не паничи. Ја тахикардија добивам од тоа, што го гледам. Зашто? Демек, страф од затворен простор, клаустрофо. Мижи, јас сам да ти бајаме работава. Искрено да ви кажам. Тоа клаустрофобичен, која ќе рече некој, тоа само треба да земеш и да го шамараш. Не се шегувам, не со ќотак, ќе ви кажам панични напади како се решават. Не се. После неколку минути, како веќе се качува притисокот во кабината, во цистерната, ја ја викам подморница. На микрофон, значи цело време ги следи, како да ви кажам, контролор има, кој има пред него колку е притисокот, све. Ако нешто се случи, он ќе исклучи, ќе почне обратен процес. Не е тоа нагло. Нема исклучување таму нагло за 1 минута да излезеш. Не можеш. Ако 10 минути си бил внатре и викаш не можам, 10 минути ќе се стрпиш за да излезеш. Не се. И вика, на микрофон им кажува, ставете ги маските. И сите ги ставаат маските, става мајката и му става на детето. Он се трга и му става на детето. 2-3 минути. Половината од нив скоро заспаа, детето се смири. Не само што се смири, кога излезе, друга личност беше. Ја не можеш да поверам. 1 час и нешто поминува целиот процес и сватив дека многу големи промени се случуваат уште веднаш. Имаше луѓе кои имаа отворена рана на... Значи, ја комуницирав. Не бе, вика, со месец, ја ми е втор пат 20 третмана, многу тешка. Значи, рана што е имал со месеци не може да му зарасне од, не знам, тешки инфекции и све, ова како крајно и тука му помага не толку брзо, не секој, но претежно многу брзо, многу добри резултати. Бидејќи, кога лечиш ти рана на нога, што се случи со мене? Ослабев, ми се подобри видот. Јас се зачуди, викам, како е можно? Значи, јас сите тие работи, кој ќе ме фаќа, мене ме фаќа паника и вака докторка. Зошто ви? Вика, меѓу останатото, луѓе со катаракта ги третираме во хипербарна комора. Високиот притисок и кислородот меѓу останатото ги регенерира и дрн јариња. И луѓе подобро гледаат. Подобро спијат. Подобро спијат. Значи, луѓе со психички проблеми, деца, аутисти, им се подобрува ситуацијата. Зошто? Покрај останатото што прави, тие микрокапилари, кога се шират, прават регенерација на нервни клетки. И сега, нели знаете дека нервни клетки не можеле да се регенерираат. Не е точно. Најновите истражувања покажаа, и тоа беше до пред 5-6 години, најновите покажаа дека во добри услови може тоа да се случи. Исто така, најдов ми едно сведоштво
на нуркач кој доста долго останал под вода заради научно ово, кога се вратил горе, жена му не можела да го препозна. Немал бори, немал подочњаци, немал испуга, со години, знаеш, испуга. Се регенерирал како друг човек да е. Чекај бе, ти маска ли има, шо е? Едноставно, кислород и висок притисок го регенерираат целото тело. Особено многу помош покажало и многу... Сева ова што го зборам и што го тресам, можете сами да го изгуглате. Ја можам сега и Грок, вештачката интелигенција да уклучам, ќе ви даде и да речам, пребарај ги сите медицински истражувања од валидни медицински центри, универзитети и кажи ми за хипербарната комора. Ќе го направам и тоа. Само моево сведоштво. Луѓе кои биле затруени со отров, со газ, со загадување, луѓе кои имаат проблем со белите дробови, луѓе кои имаат кардиоваскуларни проблеми, луѓе кои имаат тенденција на затнување на крвни садови. Значи, буквално не можам да ви опишам што све не третира, затоа што кислород и притисок го регенерира целиот организам. Што се случува, например, како канцер се добива? Канцер се добива во закиселена средина. Значи, не секој дел од телото нам совршено ни работи, има делови кај што не стига доволно крв, кога не стига доволно крв, нема доволно кислород. Кај што нема доволно кислород, има повеќе CO2, има мочна киселина, се создава анаеробна средина. Во анаеробна средина се издегенерисува, ова се карикирам, нека не се вадат од памет лекарите, ако сакат нека се јават за попрецизно, ја само популаризирам. Во таква средина може да се дегенерира нашата клетка и да почне да произведува дегенерична клетка, поточно тоа е канцер. Канцер, ако се третира со здрава исхрана, здрав живот, подобар имунитет, може да се излечи, но со висока концентрација на кислород во клетките, во алвеолите, во мускулните влакна, во ткивата, ама ти подобрува све, и метаболизам, и психички, и ментално, и физички те разубавува. Идиотива од Холивуд, алал нека име. Они ги идат за да се разубават, за да добро изгледа на камера, за да се пролепша, за да се... и така натаму. Диабети, значи се што... Нашиот имунитет со се може да се избори. Работата е, го труеме со хемија, го труеме со отрови, не секогаш може. И воздух, и вода, и така натаму. Еден третман годишно, барем 10, може да ве препороди. Знам дека има една приватна во населба Аеродром. Рачунајте дека 10 третмана со вакво нешто и на клиника и на ова, барем пред година дена беше околу измеѓу 800 и 1000 евра. И сега, тоа е скапо. Добро. Океј, ја ви велам дека хемотерапија, дека земање и скратување на векот, соапчиња за притисок, за срце, за све, ви се поскапи. Ако ви ги даваат на фонд, верувајте дека доброто здравје е подобро. Земи кредит, инвестирај во ова, ја мислам е поисплатливо. По мене, ослаби, земи поздрава храна, е многу подобро од што да се бодеш со инсулин и со нешто слично. Но тоа друг пат за Оземпикот ќе збориме. Така што хипербарната комора буквално ја да можам да си го дозволам материјално, мојата фамилија се здрави. Освен сопругата која ми е диабетичар, која не можам да ја натерам да отиде, но јас да можам да ги натерам, би ги носел и децата мои, кои апсолутно немаат никаква потреба. Едноставно да се препородиш, да се ослободиш од токсини, да се
регенерира организмот, да ти се среди метаболизмот, спиење, когнитивните способности. Подобро гледаш, подобро читаш, подобро мислиш, подобро спиеш, поздраво спиеш. Не можам да ви опишам. Не можам да ви опишам. И ова сум го проучувал. Значи, ова не е само некое мое лично искуство. Толку бев фасциниран од цева ова, да многу се израдував кога мојата матична лекарка ми ја погледна ногата и ми вика, како си, викам, имам големи болки, мал се претерував, окей, гледам раната за здраво, ама не е скроз заздравена, добро, може ли да добијам уште еден третман? Се договоривме дека барем 6 месеци мора да поминаа 6 месеци, ама карма и за бич. Четвртиот, овдека еден синус, ја имам тие проблеми со некои воспалени синуси, кои не ги осеќам, ама при тој притисок почна силно да ме боли и морав да ги прекинам после 3-4, значи тие 15 што ги направи. Она што ми рекоа, што ме утешија, ми рекоа, третирај го синусот, бидејќи синусот прави притисок, бидејќи е затворен како во ампула. Знаеш, не можеш притисокот доаѓа само еднострано, не доаѓа и однатре, па да се распореди едноставно и затоа иначе срце ќе препукне и така натаму. Така што нема врска, ништо нема да имате болка. Но ако имате она чаура од синус, таа може да направи проблем, ама и тоа не беше. Кога ме заболе толку многу, само им реков, за 10 минути ме ставија у посебна комора. Еве ќе ви покажам сега. Дај отвори ова. Овдека позади оваа врата, добро, чекај, не читам. Прифати, agree and close. Океј. Позади оваа врата не е само влез. Овде има и резервна комора, бевме со вакви маски, резервна комора, каде што ги оставив јас другите пациенти, а таа е една мала комора за еден двајца, каде што ја декомпресира едно 10 минути и така излегов, а да не им ја прекинам терапијата на ова. Така што ова е стар систем кај нас кои го имаат, хипербарната комора, но се уште функционира. Побарајте ако имате некаков проблем, ако ви дозволат, ама ако можете да си дозволите, земете си. Ја ви велам дека свеќа ќе ми палите од благодарност, не мора мене, туку на лекарите, затоа што се работи за живот чудо. Неверојатна работа е. Неверојатна. Ја не ви пропагирам никој. Она што ме радува, зошто со Ачибадем Систина, затоа што они развија силна програма за фит, спортска медицина и така натаму. И му реков на Панчевски денеска, спортска медицина џабе ви е ако немате хипербарна комора. Бидејќи Џоковиќ има. Што мислите Џоковиќ што? Оти јаде банани? Толку издржал. Хипербарна комора, затоа сите повреди толку. Сите се чудеа како може, вика, се повреди кога побрзо се врати. Ке се пикне у хипербарна комора и баш му е гајле. Пилотите го имаат тоа, дали знаете за пилотите дека кога ќе се начукаат цела ноќ акале, ќе влезе у авион, 1 сат ќе дише чист кислород, препороден. А тек да го прави тоа под притисок, нели, кога е кабинскиот притисок повисок. Ама тоа старел, напротив, не да не старее, подмладува. Дишење на кислород. Ај сега да видиме што ќе каже Грок или вештачката интелигенција. Грок. Кажи ми за што е добра хипербарната комора. Значи вештачката интелигенција која има достапност до сите медицински центри и универзитети, што вели науката и медицината.
Хипербарната комора или хипербарна кислородна терапија, ХБТ, е медицински третман при кој пациентот дише чист кислород во комора под висок притисок. Ова овозможува зголемена количина на кислород да се раствори во крвта, да стигне до ткивата во телото. Науката и медицината имаат утврдено дека овој третман може да биде користен за различни состојби. Еве што е. Лекување на декомпресиска болест, ХБТ, добро, ова за нуркачи. За здравување на рани, особено е корисна за хронични рани, како диабетични чиреви на нозете, кои тешко заздравуваат заради слаб проток на крв. Зголемен кислород стимулира раст на нови крвни садови, ангиогенеза и го подобрува обновувањето на ткивото. Третман на инфекции се користи за борба против сериозни инфекции. Заборев да ви кажам. Дојде еден пациент, го донесе од клиника, се разборел, инфекција фатил, нешто имаше повреда скршеница, го ставија у хипербарна комора, за да не го трујат со антибиотици, у хипербарна комора му помине инфекцијата. Враќај, против сериозни инфекции, како некротизирачки инфекции на меки ткива или остеомиелитис, инфекција на коските. Високите нивоа на кислород можат да ги убијат анаеробните бактерии кои не преживуваат во кислородна средина и да го зајакнат имунолошкиот одговор. Опоравување од изгореници. Кај пациенти со тешки изгореници, ХБТ може да го намали воспалението, да го подобри протокот на крв и да го забрза заздравувањето на оштетена кожа. Труење со јаглерод моноксид е ефикасно за брзо отстранување на јаглерод моноксид од телото, заменувајќи го кислородот во хемоглобинот, што може да спаси живот во случај на тешко труење. И то само со еден третман кој ќе го внесат, може човек што го губи животот да го вратат назад. Мозочни повреди и невролошки состојби. Иако истражувањата се во тек, некои студии сугерираат дека ХБТ може да помогне при травматски повреди на мозокот, мозочен удар или церебрална парализа, преку подобрување на снабдување со кислород на оштетените области. Ова целосно не е докажано, станува контроверзно во медицинската заедница. Тоа е медицинска, ама хипербарни комори нема центар значаен во светов кој нема и пациенти кои го користат ова. Докажани придобивки. Американската администрација за храна и лекови и Европската медицинска заедница обработуваат ХБТ за околу 13 до 14 состојби, вклучувајќи ги горе наведените. Ефикасноста е за добро документирани со клинички студии, контроверзи за некои состојби као аутизам, мултиплекс склероза, подобрување на спортски перформанси. Доказите се ограничени и недоследни. Научниците предупредуваат дека употребата на ХБТ надвор од одобрените индикации може да биде ризична и неефикасна. Механизам: зголемениот притисок, обично 2 до 3 атмосфери. Фала, не знам колку атмосфери е тоа, мислев 1-2. Не, една е, ние сме под 1, а 2 до 3 е 2 пати или 3 пати повеќе, да. Овозможува кислородот да се раствори директно во плазмата, не само да се врзува за хемоглобинот, што прави достапен дури за ткива со слаб проток на крв. Ризици: добро, болка во уши и во синуси, како мене. Во ретки случаи вишокот кислород може да дојде до кислородна токсичност, симптоми како напад и проблеми со белите дробови. Ама кога ова мене ми го рекоа? 15 третмана ако направам, морам да прекинам и да направам подолга пауза. Ако продолжам, можам да го презаситам организмот со кислород. Ама пази, ја, дебел, стар, грд, диабетичен, отруен у ова Скопје, 20 третмана, глад ќе ги поминам и онака, со уживање. И знаеш, е неинтересно, додека го имаш третманот, не само јас сум влегувал вака со нервоза, се тресам. Знаеш, што возбуда, што денот ти носи, што болката. И она како поминува третманот, се опит, као да те дрогира некој. И не ми дозволуваа да заспиам. Ми вика: Јанко, разбуди се и справи се. Викам: зошто не ме оставиш да спиам? Ја уживам. Затоа што кога спиеш, послабо дишеш. Ти текнува поплитко е дишењето. Буден дишеш подлабоко. Значи, да не го арчиш кислородот за џабе, туку да го вовлекуваш убаво. Затоа и тоа ми беше најголемо искушение, бидејќи нема што да правиш. Знаеш, 1 сат не дозволуваат на клиника, не дозволуваат мобилен, бидејќи средина високо заситена со кислород, нели, да не направи некаков проблем мобилниот, или дали мобилниот може би да или батеријата ако ти е лоша да не направи нешто, да не настане таков проблем. Не.
не е погоден за лица со одредени состојби како нелекуван пневмоторакс, колапс на белите дробови. Хипербарната комора е моќна алатка во медицината докажана за ефикасност за специфични состојби, особено кога традиционалните третмани не успеваат. Сепак науката нагласува дека не е лек за се и треба да се користи под строг медицински надзор и така натаму. Дали сакаш да навлезам подлабоко, кажи ми за користење редовно без некаква медицинска состојба за општо подобрување и од естетска природа. Ајде. Редовно користење на хипербарна комора без медицинска состојба, односно за општо подобрување на здравјето, естетски цели, е тема која привлекува внимание, особено луѓе заинтересирани за wellness, долговечност и убавина. Иако науката има јасни докази хабата за специфични медицински, нејзината употреба за здрави лица, што е добро, е помалку истражена, често се движи во сферата. Зголемена оксигенизација на ткивата, антистарење и долговечност. Има хипотези дека хабата може да го намали оксидативниот стрес и да го заштити клетките од старење, благодарение на подобрената циркулација и регенерација. Една студија од 2020 во Aging покажа дека кај здрави постари лица редовната хабата може да го продолжи теломерите, делови од ДНК поврзани со старење и да ги намали старечките клетки. Што сака да каже? Ја регенерира ДНК-та која се регенерира, а нели како старееме, она се полошо се регенерира, така и старееме. Нема да бидеме вечни, ама можеме да бидеме подолго вечни, а со добро здравје. Подобрување на когнитивните функции, значи ментална концентрација, ментална јасност кај здрави луѓе, идејата дека мозокот троши многу кислород може да функционира со дополнителна оксигенизација, здравје на кожата, намалување на веспрение, опоравување од вежбање. Кога ќе се навежбаш, кога нели те болат мускули и така натаму, нели се тушираме топла вода и така натаму. Но во хипербарна комора многу полесно се ослободуваме од млечната киселина која се излачува од мускулите. И таа е онаа што ни создава болки. И нели затоа масажи, топла вода, препотување, сауни ни требаат. Но со хипербарна комора ограничени докази, безбедност, скептицизам, практична страна, заклучок, здравите луѓе. Дај ми линк со референтни фотографии. Еве, јас да не пребарувам. 15 веб страни. Еве, ќе отвориме неколку. Океј. Не знам што сме отвориле. Еве, хипербарните комори. Чекај да ја побарам дали има Џоковиќ. Џоковиќ купил хипербарна комора на US Open. Во 2010 година си купил. Го коштала $75,000. Значи, уште од 2010 година он ја користа. Еве го. Џоковиќ brought a hyperbaric chamber to the US Open. Џоковиќ started using hyperbaric chamber во 2010 која ја платил $75,000 и така натаму. Чекај да видам дали има слика од ова. Ова е да си купиш ти за тебе, нели, ти треба за дома и така натаму, да сум богат, прво ова ќе си купам. Еве, ваква е нешто, само да видам каде е Џоко, Џоковиќу, де си Џоко? Еве, хипербарната комора на Џоковиќ.
Еве. Како SF кабина се затвара у неа, private chamber, за повреда од рамото. А знаете рамо колку знае да боли. Океј. Ете една од тајните. Сега да видиме познати спортисти кои користеле хипер или познати. Леброн Джеймс, Кристијано Роналдо, Джастин Бибер, Майкл Фелепс, пливачот, Џо Немен и така натаму. Еве, кои атлети ги користат. Роналдо, Мохамед Салах, да, овој од Ливерпул, да. Джастин Бибер. Инаку, еден од прв кој користеше вакво нешто беше Майкл Джексон. Он користеше хипербарна комора. За жал, се отру со лекови за смирување, за спиење. Нели? Ако се сеќавате на филмот Петиот елемент, на крај кога се опоруваат овие двајца, тоа е хипербарна комора. Океј, тоа е тоа, драги мои, што имав да ви го споделам. Да ја сликава. Ова е поздрав кој го имаме од А1 телевизија, корисник на А1, кој вика по подолго време повторно те има на А1. Мјау, мјау, мјау. Луѓе, како што све отиде на подкасти, како што све отиде на интернет, ќе не молат да се прават емисии, затоа што телевизииве, Совет за радиодифузија кој огромни пари зема од телевизииве, кој поише пари даваат за Совет за радиодифузија одошто за производство на емисии, бидејќи спонзорствата се селат, шифтаат, гравитираат кон стримови, кон подкасти. Така што Совет за радиодифузија или ќе треба да почне да не финансира, или да не ослободи од давачка, за да има телевизии, за да има што да се прикажува. Иначе народов, ако е паметен, ќе се пресели на интернет. Па и ја на интернет, да ви кажам, поише заработувам, него ли вака, затоа што тоа е тоа. Океј, мислам да ги отворам телефоните, но уште нешто да кажам. Прво да им честитам, да ме другиот кадар. Да им честитам на вработените од Ачи Бадем Систина за јубилеот 15 години. Секоја чест за она што го направивте до сега, затоа што и нивниот прогрес е прогрес во севкупното здравство во Македонија. Многу од оние кои се осигуреници можат да добијат дел од услугите и на оваа клиника, но со Ачи Бадем Систина се скратува она наша теговна мака дека за некаква интервенција мора да се иде во странство. Многу од тие интервенции кои собираат средства, морало во странство и така натаму, можат да се направат и во
и во Ачибадем Систина. Она што им е предочено е во наредниот 5-годишен план, меѓу останатото, нашите врвни спортисти ќе бидат многу подобри, многу поспремни, многу побрзо, поздрави, со воведување на хипербарна комора, а и многу пациенти, многу повеќе пациенти ќе можат да добиваат оваа услуга, бидејќи хипербарната само на клинички е недоволна. Иако ви реков дека има една приватна во аеродром, не сум ја посетил, но велат дека има ефекти, но не знам, не можам да зборам ништо лошо. Луѓе идат и го користат тоа, си знаат. Најверојатно ја, ако ми се добри финансиите, дека ќе се обидам повторно еден третман таму да направам. Дури ништо да не ми е, би отишел да направам, за да едноставно мал милион работи си ги подобрам у животот, а да не користам бруфен, да не користам други апчиња, ако ништо друго, барем да ги намалам. Ви честитам за јубилејот. Фала ви за овие изминати години, за соработката. Се надевам дека во иднина ќе направиме повторно некаков подкаст, повторно ваши гости. Десетина лекари биле веќе гости од Систина овде, кај што сме збореле за општи работи, за медицина и така натаму, да популаризираме. Но она што малку се збори, немој погрешно да ме сватите, повторно истава реченица, кај што ја прекинав на почеток и не ја довршив. Луѓе мои, ни се случи кочани. Таква трагедија, не постои земја во регионов која може такви толку тешки пациенти да ги поднесе. Мораше да патуваат и во страната. Но постои една суета, кога е во прашање Орце Камчев, кога е прашање приватна болница, кога е прашање вакво, да се пречутува, да не се кажува и така натаму. Прво да ви кажам дека Панчо се лекува таму. Панчо од ДНК. Тешка борба, храбар е, прават се за него. Не отидов да го видам. Се распрашав со лекарите денеска на пресот. Добри се прогнозите. Она што не го кажуваат и медиумите и така натаму. Пазете, слушавме за благодарување, не знам, во Бугарија, за благодарување за, не знам, болница во Солун, во Грција, во Белград, во Србија. Никој не ја спомнува Систина, која исто така презеде. Потоа, таков специјализиран транспорт на такви тешки болни, со така добро опремени, Систина е една од ретките. Она има 3 возила за за транспорт на најтешко повредени лица. И они, иако не направија пиар, иако денеска луѓето од маркетинг ги велам, а зошто не комуницирате? Кога ги распрашував, ми ги кажуваат сите овие работи. Викам, зошто не комуницирате? Зошто не издадете соопштени? Вика, ние да правиме пиар, маркетинг на оваа трагедија што се случи, никако. Нема да си дозволиме такво нешто. Океј, ама затоа ја нити сум повикан, нити платен, но ги почитувам овие луѓе. Ја знам таму состојбата, не можам да ја знам ја секаква и на клиника и во друга клиника и во трета клиника, но за овие луѓе ја им благодарам. И јас ќе го кажам ова, дека они правеа и се уште прават за оваа трагедија да се надмине. Неверојатна трагедија. Луѓе мои, јас се извинувам заради овој мој долг, логореичен, нестабилен. Говор.
што се однесува до дневната политика, мојата редовна колумна Слушај вамо, за крај, ја ви благодарам, бидете ми поздравени, лека ноќ и пријатно и се гледаме утре вечер, исто време, на исто место. Слушај вамо. Она што најмногу сега се возбуди јавноста за средбата помеѓу Мицковски и Филипче. Искрено да ви кажам, разбирливо е. Доживеавме голема траума со Кочани, во која конечно се разголе корумпираноста на целиот систем, целото општество, целата држава, која со години. Јас сум ви зборал овде дека оваа држава не е правена да биде демократска. Ова е удбашка држава, комунјарска држава, каде што сите институции се подредени да бидат контролирани од еден центар, една партија, а глумењето на демократија ќе биде буквално тоа, демократија. Пуште ги 3-4 години, после уапси ги и пак се враќаш на власт. Важно, извршната, полициска, воена, судска власт останува само на една партија. И ете ни го, нели? Тоа е тоа златно време кое си го наследивме од претходниот систем, со истите луѓе, со истите корумпирани, само што сега корупцијата заради медиумите им ја гледаме. Тогаш не можевме ни да им ја согледаме, ама имавме чувство како е тоа праведно и еднакво за сите. Ете ни го чувството, сега го плаќаме. Знаете, сето тоа лажно добро чувство е како кредит на 30-50 години и кога ќе сватиш дека, ало, дечки, без камата, кај го има тоа? Ја стварно не те разбирам. Како тоа бесплатен ручек си имал? Како тоа бесплатно си имал? Си го сработил? Не. Си го заработил? Не. Драги мои, да се вратиме на средбата. Имено, веќе сме тука некаде година дена откако ВМРО ДПМН го прегази СДСМ на изборите. Поточно, македонскиот народ веќе, можеби не интелектуално, но инстинктивно, духовно, овде му беше. Од крадење, лажење, крадење, манипулирање. И тоа не само вас, нас, народот, туку цела меѓународна политика, па да ти излезе амбасадор и да ти рече, Боже мили, вика, ја ова не можам да смислам дека мене ме лажеле, ме манипулирале. Конкретно зборам за американската амбасадорка, која конечно незиниот, нели, лакеј кој стално и трчкаше околу неј, кој сметавме дека е недопирлив, сега е на црна листа, бега, се крие и така натаму. Што се возбуди толку јавноста околу средбата со Филипче? Имено, Кочани што се случи и она што ни го прикаже, очекуваме да почне радикална промена на ситуацијата во Македонија. Но за да има промена во општеството, таа не може да дојде преку ноќ. Како што гледате, во Америка дојде Трамп и сите грешки од претходниот мандат се обидува да ги промени. Значи, прво што направи, да се прекине да се краде и парите да останат за државата. И гледате што му се случува. Низ цел свет го напаѓаат. Значи, она зло кое го има таму, го имаме и кај нас. И тоа е подкрепено децениски. Не можеш таа хидра да ја искорениш преку ноќ, а камо да може. Еве само да знам дека може да се направи такво нешто. Некој ќе рече државен удар. Пам, по кратка постапка. Но секој што ќе направи државен удар, во историјата е покажано и докажано дека истиот тој се корумпира за да може да преживее. Бидејќи правниот систем на крај мора да му ја земе главата на тацна. Сакам да кажам дека ако правиме промена, таа мора да биде легална, легитимна. Сега, треба и да си знаеме со кого имаме работа. Имено,
За Филипче гневот е затоа што не понесе никаква одговорност за ваксините, за болницата, политичка одговорност во врска со големите сообраќајки кај што 50, 60, 70 луѓе изгина, а 15 живи изгоре. Ни политичка одговорност не понесе. Единствено што понесе е тоа што вие, народе, го слистивте на избори. И сега, во оваа ситуација, веќе неколку луѓе се охрабрија. Тоа е неверојатно дека се охрабрија од тетово луѓе излего и бараме правда за своите најмили. Не се заборавени. И тоа треба да го знаете. Мене ме изненадува колку малку солидарност, бидејќи бевме многу солидарни со ова што се случи во Кочани. Така, сите не здоболе, ама бргу ни испарува, ни се намалува болката, ќе почне диазепамот да делува, бруфенот, аналгинот, кафетинот. Добро, заборави. Затоа после ни се повторуваат работите. И сега ќе речете, зошто уопште седна да прави муабет Филипче со Мицкоски, поточно зошто Мицкоски прифати? Ја не ги знам деталите. Воопшто не ги знам деталите. Ова е моја фриволна, ова е моја лична, ова е мојот филинг базиран на искуството на мојата емисија. Не сум ни аналитичар, не сум ни политиколог, не сум ни во политиката, ја не сум по кабинети, но ќе ви кажам една работа. Не сум ни новинар, но ќе ви кажам една работа. Теорија на можно. Што е? Политиката е теорија на можно. Што имаш ти состојба на теренот? Мицкоски не може да го избегне Филипче. Филипче од 100.000, 200.000 или 300.000 граѓани е легитимно избран. Не можеш да го игнорираш ти од некаков си кеф. Дури со Сиев у дадена ситуација ќе мора да се сретне. Дури и после сите оние конфликти што ги имаше со Данела, седна на маса, мора да се разговара, бидејќи секоја војна завршува на маса. Не може војна само преку медиуми и преку улица да се тера. Мора на крај да има некакво завршница, некаков подпис, некакво сиже, некакво крешендо. А тоа крешендо може да се случи само преку правниот систем. Рипавте и се буневте кога рече Мицкоски дека треба промена во судскиот систем, да се направи ветинг, да се па тоа е мешање во судската власт, као да ние, нашата судска власт е бомбона, како Тито да ги целувал лично во чело и им рекол, има за правду да гинете и ми ćemo да гинемо, мичи ćemo, ичи ćemo. Колку ги имаме како катица и сега, нема јавно обвинителство кое го процесира случајот со Филипче. Нема кој го процесира со болницата. Кабелот е крив, нешто дрн-дрн-јариња и се заврши работата правно оволна. Дали е тоа така? Не. Дали ти како премиер, било кој од вас, ви велам, станете премиер, ако мислите дека Мицкоски не можел подобро да направи, станете премиер и идете, видите дали имате политичка, војна, полициска, било каква моќ, некого како политички противник да го уапсите. Немате, апсолутно немате, затоа што мора тоа да иде преку суд. Сега, нема главен на судот. Не можам да те поставам, не можам да се поставам главен на судот и да кажам, everybody, thank you and fuck you, апсете го него. Туку мора да биде тоа документирано, затоа што и пред себе, и пред граѓаните, и пред светот морам да покажеме докази. Затоа му верувам длабоко на Мицкоски што прави. Сигурно не му е лесно и сигурно му е многу појасно колку е валкан и колку заслужува да биде прогонет Филипче. Но нема избор. Он е представник на најголемата опозиција. Не може да избегне да не комуницира со него. Но што би личало тоа? Ве прашувам. Ајде идеме на улица и тогаш да се тепаме едни со други. Значи, како беше она? Пријателите, држи ги блиску, непријателите, уште поблиску. Ја ви гарантирам, јас сум убеден, ако дојдат позитивните промени во јавно обвинителство, во судскиот, во правниот систем, во судството, дека Филипче нема да куртули, дека Филипче не бацувал рака. Филипче сега намирисува дали може да се спаси гст. Тешко. Тешко после се што се случи. Тешко после се што изреагира.
30 се уапсени. Изјавите на Мицкоски, на министерот за внатрешни работи, мене ме уверуваат дека од ова не може да се спласне. Овде не можеш, како да ви кажам, еве ја утре да го игнорирам тој проблем, ова го затачкам, не збори многу за ова, вач, што правиме со уште мал милион медиуми, ќе го кренат народ, и вила и мотика, има да гори пола држава. Така што, подобро е вака, подобро е да му ги знае намерите, колку толку овој треба да се излае. А и Филипче не делува сам, него го праќаат од Дубај, го праќаат од ваму, од таму, сепак е представник на партија која е поддржана од Сорос. Треба да знаеме Сорос колку е моќен, што делува. Или, дали е поддржан од некоја удбашка контрабанда од Србија, која го одржува Вучич или што. Сите теории на заговор се на маса. Но, само ќе кажам, дека Мицкоски не се заеба што седна да прави муабет со него. Напротив, мислам дека е тоа многу добро, а мислам дека, моето чувство е дека на Филипче му е тик-ток, тик-ток. Слушај ваму, се кладиме, еве, ставам плата во облог дека нема да куртули. Не може да куртули. Оти ако он куртули, овие ќе куртулат. Мора да се промени системот, мора да почне народот да верува дека правда се спроведува во оваа земја. Слушај вам.